Денеска во Битола имавме чест да точно и токму така како што го ветивме и како што напишавме во изборната програма, во првите две години од мандатот да ја реализираме и мерката за зелена нафта. Околу 4 милиони евра од денес, во следните денови, како нова дополнителна мерка, изворна, наша, партиска, која што е ветена пред граѓаните, ја реализираме токму така како што сме ветиле и запишале во нашата програма. И верувајте дека како СДСМ ќе правиме максимални напори, ќе даваме мотив на сите наши функционери да бидат во постојан контакт со граѓаните, но и да го реализираме она што сме го ветиле. Затоа го правиме тој пресек на она што е сработено и на она што треба да се сработи во периодот што следи. Не може за две години да очекуваме дека сето она што 11 години државата го доживуваше, или 11 години тапкањето во место, или 11 годишното враќање назад, 11 години бевме во изолација, 11 години беше страв, 11 години беше, немаше слобода на делување или на говор.